Но дефинитивно, лично јас мислам дека предметот рекет води кај Мицковски. Лично јас тоа мислам. Ама јас можам да мислам што сакам. Истрагата треба да покаже на вистина каде води предметот. Така да ние можеме да лицитираме со нашите мислења како сакаме, дефинитивно истрагата треба да ја овозможиме и обезбедиме.